Го следите отвореното студио на 1ТВ, со мене Ацо Кабранов. Мој гостин и ваш, се разбира, во наредниве 15-ти на минути, е доктор Маја Јакимовска-Тошич од Институтот за македонска литература. Добар ден, госпоѓо Маја. Добар ден и благодарам на поканата во вашето студио. Да, ќе поразговараме. Вие денеска и утре имате меѓународен научен собир со дебата «Културата на распродажба». Интересен е насловот, мислам, на дебатава. Баш и ве прашав, зошто културата на распродажба? Па фино ми објаснивте. Да. Како ја конзумираме, каква... И она што јас ви давам за право, дека во медиумите многу малку, речиси, во сите одвојуваме простор за култура. Да. Па, ние сакавме и да настапиме со еден провокативен наслов. Да. Мислам да се сепне и целата културна јавност, тоа, да, па и медиумите, за просторот на културата во, во нашето културно живење. Така е. И кои се тие културни вкусови кои што еве ние ги пројавуваме? За кого се наменети? Кој е адресатот? Која е таа публика во Македонија која што очекува некаква културна продукција? Поради тоа и дадовме еден ваков наслов, културата на распродажба, како провокација. Значи, се работи за конзумеризам и комерцијализација на културните продукти. Тоа е еден актуелен процес кој што се случува не само кај нас, туку се случува и во едни глобални рамки. Да. Значи, дали културата останува во она нејзина физиономија или одлика што досега ја имала, или под влијание на некои нови фактори, таа се видоизменува, па ако сакате и на некој начин се соголува од своето основно символичко значење, и за кого таа би била наменета во едни нови услови на живот, кога имаме нови технологии, нови медиуми, да, кога се живее се побрзо, кога естрадата е моќ, а вистинската, да кажеме, културна сцена некаде и вредност останува некаде во позадина, бидејќи и самите културни вкусови се менуваат. Се менуваат, да, точно. Ова наша дебата трае денеска и... Таа е меѓународна, имате гости од регионот. Имаме гости главно од универзитетите во Белград и во Софија. Морам само да напоменам дека ние ја потикнавме и како резултат на 10 годишните наши студии по културологија, единствениот таков вид кај нас во Македонија. Мислам дека веќе можеме да зборуваме и за едно 10 годишно искуство со студиите. Тие се реализираат при Универзитетот Свети Кирил и Методи. До сега поминаа над 200 магистранти и околу 30 докторанти, културолози. Бидејќи и во европски рамки се појави една потреба од градење на еден ваков профил на кадри, кој што профил би зборувал, нели, за некаква, да кажеме, за некакво поврзување на феномените во културата и за едно критичко промислување на тие феномени. Бидејќи литературата веќе не можеме да ја проследуваме само за себе, туку таа мора да дојде во еден интердисциплинарен однос и со другите феномени на културата. Тоа ќе биде и драма, и театар, и филм. Така и само на тој начин може да дојдат и некои вредности во културата до вистински израз. Предпоставувам дека и на дебатата, и предходно сте го следили и сте истражувале тоа, какви се вкусовите на, еве, на македонците, да, кога станува збор за каква литература читаат, одат ли на театар, одат ли во кино, да, киносали и веќе немаме во државава, да, неколку така само во Скопје. Точно. Да? Ова е многу интересно прашање, да, од еден аспект. Прво морам да кажам зошто се формирани овие институти, да кажам. Ние, значи, како Институт за литература сме формирани за да го следиме, за да ги следиме трајните вредности, вредности во македонската литература, така и во култура. Што се случува денеска? Значи, што е тоа што се нуди на комерцијалниот пазар на културни продукти? Што поминува таму? Што поминува? Значи, денеска беше едно излагање на еден наш колега од Белград, да, презентирано. Тоа е Предрак Цветичанин. И тој има цела една книга објавено за литературните вкусови и навики кај србите и кај македонците. А, истражувал. Да.
Значи имам една статистичка, еден статистички податок кој што воопшто не е едноставен да се проголта, верувајте, мислам во контексти на културата, да. Пред се културолозите тешко ви паѓа тоа. Апсолутно. Значи што зборува за вкусовите и за она што представува нели конзумирање на култура. Ние зборуваме за конзумеризам. Значи, најмногу македонците денеска се задоволуваат, културните потреби ги задоволуваат со гледање на телевизија, да, и со следење на спортски настани. Дури две третини од нас. И значи, на Фейсбук. И на Фейсбук, фейсбучија, значи, како да, една нова Twitter, практика. Фейсбук, Инстаграм, така, да. И тука некаде завршува таа потрага по нешто поинспиративно, да кажам, во една културна провокација. Значи и доживување при тоа. Значи културата пред себе, пред се естетика и доживување, барем ние така, така, тоа мораме да го пласираме, не само што мораме, него едноставно така ја доживуваме културата. Да. Меѓутоа, денеска се случува нешто друго. Две третини од македонците, значи од овој балкански пазар, јас би кажала, значи не влегле во театар и во музеј во изминатата година. Една третина од нив не знае да каже која им е омилена книга. Од анкетите така, најмногу дека се следат, значи, слабо чита. Слабо се чита. Може би тука фали уште еден поинтензивен маркетинг. Значи, еве, ние се сложуваме како една академска фела, дека може би нашите истражувања треба да ги доближиме повеќе до јавната сцена. Јас мислам сцена, дека треба да ги доближите повеќе. Меѓутоа, за тоа исто така ни треба медиум. Така еве, како вие денеска што не поканивте, една ваква провокативна тема да се сподели со јавноста. Бидејќи ќе остане пак во академските кругови, бидејќи имаме многу атрактивни гости од регионот. Фрапантно е две третини од населението да нема отидено на театарска представа. Така, или во, во музеј. Веруваме и во музеј. Само од училиште што ги носат. Да не спомнам, значи, доаѓаат светски имиња, не би сакала да злоупотребам во домен на литературата, на кој што има 20 луѓе во публика. Тоа е малце, како да ви кажам, да, светски познати имиња во областта на литературата, значи автори, писатели, ги носите, и ги носи овде, доаѓаат во Скопје, и има во публиката 20 што е непријатно, луѓе, 20-тина луѓе, да, публика, што е непријатно и за организаторот, па и за промоторот, па и за тој што дошол, мислам, како така име, за да не употребам некој име, нели, кое што не треба да употребам овде. Меѓутоа, она што е особено важно е како сега ние, значи овие вредности во културната продукција и во книжевната продукција, малку повеќе да ги доближиме и до таа една широка јавност, популација, да, популација. Ние сме свесни за денесниот брз ритам на живот. Сите живееме брзо, сите живееме во некаква миграција. Сите сакаме брзо задоволување на некаква своја потреба. Брзо, сега, веднаш. Да. И тоа е тоа, нели, светло на естрадата, па ќе ги помешаме лончињата што е вредно, а што не е вредно во културните продукции или во она што се нуди. Ние сите гледаме, значи, колку некои емисии од типот на одредено шоу, музичко или реалити шоу, е гледано, за разлика гледано, од некоја... Да. Дури денеска се постави едно прашање, верувајте, значи, критиката во едни такви емисии и медиуми добива многу повеќе простор од колку што јас како литературен критичар можам да добијам простор во некој медиум. Значи, на најонаква банализирано ниво оди тече една критика. Да. Дали тоа ќе се однесува за талентот, за гласот на пејачот, дали ќе се однесува за неговиот стајлинг. Ама ние дали тоа немаме ке... критичари, да, литературни критичари, така филмски е критичари, ние и немаме. Е, па готово, затоа што може би и она што на пазарот се има потреба, значи тоа и се промовира како потреба. Ако медиумите сега малку покренат исто така и да, што ќе им пласираш на луѓето, тоа и ќе гледаат, тоа ќе гледаат точно. Медиумите имаат и една едукативна функција. Апсолутно, не само... и јас мислам дека да, и би тргнала од една таква функција. Но комерцијалните медиуми сепак гледаат на гледаност, на читаност, на... Сакам да ве прашам, имате ли податок од прилика што и колку читаат македонците од книги, од литература?
Читаат класика, читаат балетристика, читаат Верувате, сега и тој елемент се смени. Значи, и тој однос кон читање. Да. Тоа, значи, дојде професор од Софија, кој што баш се бави со овие теми за читањето и караниците околу читањето. Значи, дојде. Да, на дебатата. И, значи, тој го исто така го истакна, тој променето однос кон читањето. Ако порано тоа се однесуваше на нешто студиозно, задлабочено. Значи, прв па човекот излезе во една своја, или навлезе, или ја истакна својата индивидуалност која се осами со книгата. И која почна, значи, сам да размислува за напишаното. И не само за напишаното, туку едноставно и за сите оние прашања екзистенцијално кои што нас како луѓе не мачат. Одговорите на се ги има во книгите. Значи, апсолутно, јас стојам за тоа начело. И во филозофските, и во оние што представуваат убава литература или белетристика. Денеска веќе тој однос се менува. Значи, вие гледате слики, тој, например, направил цела една колекција како се читало во 17, 18, 19 век. Значи, има и фотографии или слики од модерната епоха. Значи, до денеска, сите слики денеска со читањето се проследени, да ви кажам, во некое наше време кое што го минуваме во одмор, може би на плажа. Па дури има и некакви монтажи. Значи, на плажа најдобро се, најдобро се чита. И сега зависи колку можете на плажа, значи, да читате. Меѓутоа, во тој па момент вие сте многу опуштени. Опуштени и исклучени, ако сте се занесувате во книгата. Еве, јас, да ви кажам, имав еден ваква, една перцепција. Значи, кога се појави Ден Браун како еден значи литерат и писател кој што сакаше да ги крши каноните, а тоа е нешто исто така провокативно, неговите дела, значи дали се работеше во тоа време за Кодот на Да Винчи или за Ангели и демони, значи јас исто така на една на еден одмор и на една плажа, буквално кај секој човек на сите можни јазици на таа плажа го гледав Ден Браун. Дали се работеше за полски, како за чешки, чита, за да. Унгарски, за грчки, за македонски, за српски, за хрватски, значи англиски се разбира, значи тоа беше топ литература која што во тој период, да кажам пред десетина години се читаше. Што читаат македонците? Да, јас мислам дека во најголема мера многу слабо читаат. Значи, и јас мислам дека слабо читаат. Многу им одзимаат време овие Фейсбукот, телефоните, така, Инстаграм. Апсолутно. Значи, тоа се популярните форми на култура. Да. Значи, ние направивме специјална конференција, исто популярна култура се викаше, читање од оздола, значи, од елитното до масовното, како дојде светот. Значи, ние не дојдовме сами од елитна до масовна култура. Туку едноставно, глобалистичката, глобализацијата и оваа слика на светот, новите технологии, сето тоа придонесува и за една промена, нели, во сите овие културни форми, аз би ги нарекла, или културни облици на живење. Ако читаме нешто, значи, има една публика. Морам да кажам дека има и доста едуцирана публика во Македонија, меѓутоа тоа е многу мал процент. И ние зборуваме за една публика која што и денеска дојде на нашата дебата, тоа се луѓето и од универзитетските кругови, од академската сфера, да кажам и од пошироката културна јавност. Пројавија интерес да јас верувам дебатата. И вие новинарите сигурно посегнувате по добра книга, апсолутно тоа е основата на она што представува и дневно задоволство, меѓутоа и нешто и релаксација, апсолутно, сето тоа се врзува. Да. Меѓутоа, за нешто што апсолутно би било малку по во една поширока, да кажам, на еден поширок круг би се однесувало, сметам дека и за тоа државите како Франција отвараат цели дискусии и дебати. Например, имаше една од дебатите зошто Франција чита помалку. Што се случува со македонците? Зошто македонците читаат помалку? Зошто македонците читаат се помалку, јас би кажала. Значи, за ова мислам дека треба мислам да се... Мислам дека треба и да си признаеме дека не сме ние и како нација отсекуваш толку... Да. Треба да се потикнат малци и младите повеќе. Да. Секогаш читањето оди, верувајте, прво од домовите, од семејството, па потоа до воспитувањето. Воспитувањето е се, меѓутоа и
Овде посебно сакам да ја нагласам улогата на медиумите што може да ја имаат во таа една и едукативна. Еве одрежија ме опоминаа дека веќе минутите ни истекоа. Госпоѓа Маја, ви благодарам на присуството тука во студио 1. Ви посакувам успешна дебата и утре и да ќе се видиме и друг пат, ќе разговараме за културата, за читањето, да. За се. Ви благодарам на вас за поканата и сметам дека апсолутно овие искуства треба да ги споделиме заедно. Да, ви благодарам. Ке ја реализирали власта идејата на Груевски за облакодери во строгиот центар на градот? Која е улогата на МПЦ и Обштина Центар? На овие прашања ќе добиете одговори од Саша Богданови, градоначалникот на Обштина Центар во Отвореното студио 1.